Студентите од ромската заедница ќе можат да аплицираат до 3 февруари за новите стипендии за академската 2016-2017 година. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски на денешната пресконференција изјави дека оваа година ќе бидат доделени 50-тина стипендии, односно 18 повеќе од претходната година. Новиот конкурс е веќе објавен на специјализираната интернет страница за доделување стипендии на Министерството за образование и наука, стипендии.mon.gov.mk, и предвидува доделување на вкупно 50 стипендии за студенти Роми, запишани на додипломски студии од прв циклус на јавните и приватни високообразовни установи во Република Македонија за академската 2016-2017 година. Од нив, 25 се наменети за студенти бруцоши и 25 се наменети за студенти запишани во втора и погорните години на студирање. Висината на стипендиите изнесува 5000 денари месечно, се доделува 9 месеци во текот на годината. Директорот на Управата за развој и унапредување на образованието на јазиците на припадниците на заедницата, Реџеп Али Чупи, изјави дека преку стипендирањето очекува поголема мотивација кај матурантите Роми за продолжување на своето образование на некој од факултетите во земјава. Од вкупно 32 студенти Роми, поддржани со стипендија во академската 2015-16 година, 26, односно 81%, успешно ја завршија студиската година во која беа запишани и на време запишаа нова повисока студиска година. Само шест студенти стипендисти не успеа на време да ја завршат годината и успешно да транзитираат во следна. Целта на оваа мерка во високото образование е да обезбеди финансиска поддршка за студентите Роми, која ќе овозможи успешно завршување на студии од прв циклус, посебно на оние кои студираат на факултети или студиски групи кои образуваат иден наставнички кадар, имајќи ја во предвид потребата на ромската заедница и македонското општество во целост. Инаку, за средношколците Роми, финансиска поддршка се обезбедува во изминативе 8 години и досега се доделени 4600 ученички стипендии, а за мотивирање и подучување на децата од оваа етничка заедница се ангажирани 1000 ментори и тутори.